Здраво, газдарица. Здраво. А, слушнав дека бараш конобар. Да, барам конобар. Е, па имаш конобар. О, па супер. Дали сакаш 25.000 плата Не, не, не. од понеделник? Чекај, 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 чекај. Што? Значи, не ме интересираат твоите услови, ја моите услови да ти ги кажам. Значи, имам 10 години искуство. Плата 45.000, работам 5 дена, 2 дена врзани одмарам и 10 дена одмор у ноември. 45.000? А, нема шанси, ја немам толку пари да ти. Осигуран на 45.000, не на минималец. А, нема шанси толку да ти дадам плата, нема шанси. Добро, вака, са тешки времиња се, еве ти визитка, ако случајно нешто се предомислиш, барај ме слободно. 45.000 плата, каква ароганција, ова млади бе се ептено отидени бе, леле, леле. Добар ден. Добар ден. Добре сте? Добро, фала. Слушнав дека барате конобар. Да, барам. Е, па одлично. Еве го, се пријавувам. Искуство имаш? Па искуство немам, ама ќе научам, не сум мутав. Видете, газдарица. Јас сум даскал. Добро. И сега сум на распуст. И си викам, дај бе, Горане, заработи уште некоја парица и затоа дојдов да се пријавам. Ама ќе научам брзо, не се секирај. Добро, 25.000 плата и да почнеш од понеделник. Ај уште еднаш повторете. 25.000 плата. 25.000 Па да. плата. Е, па што? Чекај бе, газдарице, па јас сум ти високо образован кадар бе. Испод 50.000 муабет не правам. А, така си знаеш. Нема шанси тоа. Не, Што? јас немам толку пари. Да. Ако немаш, ми ја гајле. Ај пријатно. Види го, бе, види. Леле, луѓе. Добар ден. Добар ден. Барате конобар, така? Да, барам. Е, па вака да ви кажам, јас имам 20 годишно искуство, 2 години работев и во Хрватска, знам како со луѓе. Плата? Па 1000 евра, 1000 евра осигуран на пуна сума и тоа е тоа, мислам, што да ви кажам. А, и види, дечко, да ти кажам, јас 1000 евра немам пари толку да ти дадам. Па добро, да имате здравје, ама искуството се плаќа, како да ви Како кажам? искуство, дечко, 1000 евра? Што да ви кажам, ви благодарам многу. Пријатно. Пријатно. Луѓе. Па јас најло ќе биде да му се јавам на тој младиот, тој најскромен излезе. Чекај. Ало? Лили газдарицата на телефон. А, вака, јас ја прифаќам вашата плата од 45.000 денари, осигуран на цела сума и одмор во ноември. Да, да. Леле, фала многу, фала, фала ви многу, фала ви многу што прифативте. Фала многу. Пријатно, пријатно. Леле, какво време дојде. Да бидеш благодарен ако дојде на работа. Еј. Е, па мајсторе, честито работа! Еј, браво, еј. Прави професионалци сме. Како сме изработиле газдарица, Лили, ви реков ќе ме прими, ви реков ли? Абе, мозок си, мозок си. Па кога се јави за 2 минути испаничено, добро, добро, дојди, дојди. А шо ќе прави? А шо ќе прави? Абе, убаво речено е у филмот. Гомнарот со гомнарска цепка се Така, со гомнарска цепка. Е, идам ја до кај газдарица Лили сега да утаначам детали за работата, а вас ве чекам од понеделник на така, частам една тура, сте заслужиле, е. Абе, доаѓаме. Фала, Ајде, уште брат. еднаш, е. Тајфа сме, тајфа. Така е, така е. Ајде. Ајде, ајде. Значи, идејата му е прекрасна. Тоа стално треба вака да правиме. Чап, чап, разбираш? Манипулација, бе. Кој ги шиша, бе? Ич, бе, нема зашо ги шиша. Шо?